stavi točka. И тука сме навистина да ставиме точка сите заедно. И драго ми е што гледам дека во Штип денеска на Универзитетот Гоце Делчев има вистински голем број на публика. Е сега колку од вас тука може да кренат рака дека се феминисти или феминистки? Ајде да видиме. Добро, е солидна бројка. Феминизмот се бори за свет на еднакви можности, значи и права меѓу мажите и жените. Зошто тогаш никој не би се декларирал како феминист или феминистка? Тоа е затоа што со текот на времето одредени термини добиле негативна конотација, а ние се уште живееме во свет во кој борбата за еднакво се пред нас. Јас, бидејќи имам мало дите, кога трна во градинка син ми, имаше една играчка во нивната градинка што беше гитара. И тој сакаше да се игра со гитарата, го интересираше. Меѓутоа, таа била на некоја полица повисока дигната, не можел да ја дофати и му било незгодно да ја побара. Зошто? Затоа што била со розова боја. Ако ќе тргнете во градинка, првото нешто што го учите за жал кај нас е дека розевото е за женски, а синото е за машки. И тој се чувствувал непријатно да ја побара бидејќи била розова, и значи ќе требало нешто да биде за женски, а еве сега сепак тој ја сака. Значи за кога зборуваме за род и за родови разлики, тоа е она што општеството ни кажува, ни толкува како е, што треба да правиме за да бидеме маж или жена. Дава слика за тоа како треба да изгледа мажот, како треба да изгледа жената. Не мислам сегогаш во физичка смисла, туку мислам и во начинот на однесување на атрибутите што треба да ги има, невредностите што треба да ги поседува, тоа е родот. И ние практично се бориме против, да кажам, против тие родови стереотипи. Не тера општеството, односно нашата околина, нашата средина, како да размислуваме, вклучувајќи ги градинките, вклучувајќи ги нашите средини во кои што живееме, нашите пријатели. Точно е тоа дека тие, да кажеме, зборчиња, односно стереотипизирање на одредени зборови и цели категории во нашето општество не водат кон една многу поголема родова нееднаквост. Сите ние треба да се избориме со општествените норми кои што се пренесуваат врз нас од различни страни, значи од може нашите родители, од нашите други роднини, од не знам, од баби, од тетки, од браќа, од сестри, и тоа треба да го имаме секогаш предвид. Значи, треба да ја процениме ситуацијата, дали е нешто што не дискриминира или не, не толку колку тој што го прави тоа. Значи, не е секогаш така еднозначно тоа. Дискриминацијата постои и меѓу жените. Значи, тоа не е... И мислам дека вие сте виделе такви примери, нели кога... Обично кога се живее во некоја... по-широка зедница, па сега семена зедница, па бабата е таа која што ги диктира, да кажам, условно правилата во домот и начинот на однесување, и ја дискриминира снаата, значи жената на синот, има одредени очекувања и барања од неа, и не дозволува определени работи. Така, веројатно сте ги виделе тие такви некои односи. Ако тие веќе биле во една ситуација каде што биле подредени, односно биле, еве, под наводници угнетувани од нивната свекрва или свекор, и сега кога ќе стигнат тие во таа улога, веќе тие влегуваат во улога на тиранин. Што мислите, зошто, например, жените ги има до одредена возраст, докај, да речеме, 25 години, 30, ги има подеднакво, според статистики во образовниот систем, исто како и мажите. Значи, дури ми се чини дека има и поголем процент на жени во Македонија кои се со магистерски студии, со докторски, значи со високо образование, поголем процент. Но после одредена возраст, тие жени ги нема многу на раководни и лидерски позиции. Што мислите, зошто е тоа така? Затоа што многу луѓе не вработуваат жени од просто причина што не се забременат и потоа ја губат работната способност. Така е уште една од причините. Податоците од Државниот завод за статистика укажуваат дека за секоја една жена, сега зависно од секторот каде се, за секоја една жена која што зема плата, нето плата од 40.000 денари, има 6 мажи кои што земаат плата од 40.000 денари.
Ако таа одредба 108, која што сите ја фалат, а јас досега 1000 пати може би ја имам повторено, сите ја фалат од Европската Унија дека тоа е нешто на вистина за заложба за родово еднакво општество, како тогаш ние имаме вакви одстапки? У медицина, повеќе кардиолози имаме мажи, независно од тоа. Затоа наречен бесоромот ќе биде 1:6. Значи, така да ви кажете дека, еве пример на кардиологија во Скопје имаме 6 пати повеќе мажи кардиолози него жени. Така е гледам логиката, затоа што нема логика на државна институција, да речеме како државна болница, кардиолог жени, кардиолог маж, кардиолог го взема поголема плата него жени. Представниците на работниците, кои што се мажи и жени, значи имаме ние само 3 председателки на грански синдикати од вкупно 30 грански синдикати. Ние имаме, еве во пошироко ако гледаме, ние имаме само 3 жени министерки од 26 министерства што се во Македонија. Изговорите секогаш биле од типот на, па приоритети, жената, објаснувањето од председателите на синдикални организации или од директорите, еве да кажеме или било што. Кажувале, па жената знаете како, жената е прво мајка, па сопруга, па сна, па не знам, па внука, па потоа еве да кажеме работничка, па дури пред крајот ќе биде тоа предприемничка и дури таму на крај ќе биде синдикална лидерка. И секогаш било различни приоритети имаат од колку мажите. Знаете дека најголем дел од драмските автори жени во минатото пишувале по псевдоним, тие немале многу, се смета дека голем дел од театарски представи, одредени перформанси се всушност творештво и креација на жени, но ние имаме потпис официјален од маш уметник затоа што жените немале право тогаш да творат и немале право да се потпишат под своје име и голем дел од нив се потпишувале под псевдоним. Олимпија Дагуш била учесничка на пример и во Француската револуција и таа верувала дека после Француската револуција жените конечно ќе добијат право на глас, што за жал не се случило, и разочарена од тоа по Француска револуција решава да ја напише декларацијата за правата на граѓанката. Била линчувана, била погубена заради ова, била убиена со образложение дека таа е неприродна жена. Има некои земји кои многу доцна се избориле за правото на глас на жените. Јас се изненадив кога го прочитав податокот дека во Швајцарија дури во 70-та година, 1970-та година во Швајцарија, зборуваме за европска земја, жените добиваат право на глас. Во Светската здравствена организација имаше некое последното истражување укажа дека во Црна Гора и во Албанија несразмерно повеќе имало раѓања на машки деца во споредба со женските. Некаде 1:8. И тоа е заради таа некоја контролирана бременост, сега да навлеземе во со тие ехо апарати и сето тоа, и кога ќе погледнале дека во одреден месец од бременоста, увиделе дека мајката носи женско дете, тие абортирале. Така што сите овие показатели ни кажуваат за таа родова нееднаквост и за таа родова дискриминација. А тоа е предуслов и за она што се нарекува родово базирано наследство. Да, Оли? Многу е познат феноменот кај нас, движење во група. Е, сега имаме девојчиња, во главном женска популација постојано се движи во група и одат заедно заради тоа што им е наметнато дека девојчињата не смеат да се движат сами или без присуство на некоја машко лице до нив, а мажите се некако поиндивидуални и тие нема никаков проблем за нив да се движат сами или да се движат индивидуално без никаква придружба до нив. И тоа исто представува еден стереотип заради тоа што зошто пак жената да не е доволно силна за да може сама да се одбрани или што на неа би се случило, на мажот да не може да му се случи исто тоа. Да, и овде дел од стратегиите што ги користат жените и девојките за да се справат со тоа чувство на небезбедност е тоа да се оди во група, да се оди по осветлени места, да се оди во придружба со машко. Дури дел од нив потврдија дека носат некакво средство за одбрана. Не знам дали е тоа дезодоранс кој што дели ќе му го прстат на пасникот во лице, дали е некој по-голем клуч и така. Значи, дури и такви имаше стратегии и разни други. И фокус групата со таксистите што ја правевме ни покажа и дека дури и јавниот превоз се смета за небезбеден. И дека најголем дел од корисниците корисници на вечер се жени.
Шелтер центри имаме многу малку, тоа се места кои ги изгрижуваат жените или мажите, меѓутоа доминантно се жени жртви на семено насилство или на родово базирано насилство. Тие немаат доволен капацитет во однос на потребата, така што имаме уште многу на патот и на борбата до превенција и заштита од насилство врз жени и врз девојчиња. Во многу од разговорите кои што одели на пример на тоа како таа и таа го добила тоа работно место, како таа и таа била унапредена, како таа и таа колешка била вознемирувана. Одговорот од нивните колешки бил, за мене барем, е многу запрепастувачки. Значи, таа самата си го бараше. И бидејќи сите ние доаѓаме од мали средини, и Скопје е мала средина, веќе почнуваат да кружат муабети, почнуваат да кружат сега за таа и таа. Сте ги слушнали, самите кажувате за меѓу себе се шират дезинформации, се шират муабети. На работното место е уште полошо. Зошто? Затоа што тогаш имаме вклучување на сопругот на таа работничка, сопругот на таа синдикална лидерка. И веќе доаѓаме до тој момент на забрана, не смее да присуствува на семинари кои што се надвор од местото на живење. А зошто? Што можеме ние да направиме? Можеме многу да направиме, не е ништо. Можеме да застанеме позади тие жени кои што имаат вакви проблеми. Можеме да застанеме и да бидеме сите силни, без разлика дали тоа ни се случило, би ни се случило нам во минатото или не. Без разлика дали никој не застанал позади нас. Ајде да ја покажеме таа солидарност на дело и тоа да го направиме и во вашето обкружување, значи во вашите на факултетот, во средните училишта, после тоа на работното место. Треба да ја покажеме таа солидарност евентуално. Не може само да пишуваме за тоа. Треба да се покаже во реалност, во живо. Да, една работа што можеме да престанеме да ја правиме е да ја осудуваме. Да ги осудуваме оние кои што ќе излезат и јавно ќе кажат дека биле жртви на насилство. Бидејќи една од причините главни поради која што жените не пријавуваат е токму таа. Има и други. Слабата поддршка од институциите, законската рамка и така натаму, меѓутоа главната, првичната е таа, затоа што тие се чувствуваат виновни дека се нападнати, дека нешто лошо направиле, скривиле заради тоа, ова им е казна, и второ ќе бидат повторно уште еднаш казнати од самото обкружување, бидејќи сите ќе покажуваат со нив на прст, ова е таа силуваната, ова е таа што тој ја нападна, што ја направи така и така натаму. Мислам дека барем тоа, ако можеме да почнеме да го правиме, ќе направиме големи стапки.